Вчера во утринските часови на инфективна клиника почина 69-годишен пациент, кај кого беше потврдена лабораториски инфлуенца А. Пациентот беше донесен во исклучително тешка општа состојба, со развиена масивна бронхопневмонија и акутен респираторен дистрес синдром. Пациентот веднаш беше пристапено навремено од страна на медицинскиот тим во одделот за интензивна нега, но покрај сите превземени мерки, пациентот за жал почина. Пациентот е од внатрешноста, донесен во, нели, доста исклучителна тешка општа состојба, веднаш беше поставен на механичка вентилација, кај него симптомите биле 5 дена пред прием во болницата. Треба да се напомене тоа дека пациентот бил со доста коморбидитети, хронична обструктивна белодробна болест, кардиомиопатија и други болести.